Ова ќе биде порака за ден 23.10.2025 година. Ова ќе биде една енергетска порака за сите вас кои што и треба да се пронајдете во оваа порака. Ова ќе биде порака која што ќе биде канализирана и ќе земе огромна енергија да некој слушне, енергија која што би требало да му буди момент на енергетска вредност или пак енергија да дознаете до каде и што ќе биде можноста да влезете во вашиот сегментен живот. Ова ќе биде дневна порака која што за некој од вас ќе земе огромна смер, енергија каде што ќе треба да одлучите во случка, во настан или пак енергија во само себе. Денешната порака од тарот картите ви дава огромна можност да, доколку се работи за некоја болест кој што ја чувствувате, но не е во суштинска смисла болест, туку во енергија да се чувствувате нерасположено, исцрпено, слабо, емотивно слабо, на енергетско ниво слабо, по некоја неприлика која што се случила во вашиот сегментен живот или пак во настан кој што се случил во изминатиот период, енергија каде што зема изазовна енергија и застој на нештата во вашиот сегментен живот и токму ви предизвикала болест, енергија да бидете исцрпени, емотивна бол, да доживеете енергетска слабост и така натаму. Токму ова и прекинува овој ден. Вие се исполнувате во можност да донесете правични енергетски вредности во вашиот секојдневен живот. Енергија каде што нештата ви се презентираат преку сонови, енергии каде што вашата интуиција, визија и вашите илузионарни енергии каде што се и во вашата подсвест, токму денеска некој ќе донесе радост, енергија, забрзувачка енергија, енергија на изненадување, поклон, дар од некого. Евентуално да се случи некоја убава енергија која што и универзумот ви поклонува можност да се исцелите и да заздравете енергетски од слаба енергија, да се издигнете и да добиете поконкретна енергија во вашиот сегментен внатрешен енергетски дел. Исцрпеноста поради некоја неприлика која ви предизвикала застој во претходниот период, а сето тоа ви блокирала и ваша интуиција, визија, сонови. Сега, денеска, преку оваа порака, некој ќе доживее енергетско ослободување, енергија да бидете радосни, срекни, поклон од универзумот за вас да се подкренете, да ојачате во вашата снага енергетска рамнотежа да доживеете и да бидете исполнети со тоа што ќе бидете во можност да добиете повеќе енергетска вредност, да ја затворите некоја неприлика која ви се случила во вашиот сегментен живот и да бидете во можност да ставите крај на некоја луцидна, илузионарна енергија во вас сами. Денешната порака ви ветува и ви дава можност да вашиот морал, вашата мудрост, вашата вера кон универзумот или пак во сето она што верувате, е да бидете во можност да пораснете, да бидете во енергија да сето она што ве попречувало на вашиот пат до издигнување, што ви стварало неприлика, застој во енергетска вредност, денешниот ден ослободува. Денешната порака за сите вас е ослободување од секаков терет во вашиот сегментен и внатрешен дел. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!